211 лица регистрирани во Струмица со грип. 211 лица се регистрирани во Струмица со грип. Епидемиолозите велат дека се очекува наредната недела бројот рапидно да расте. Здравствените амбуланти во Струмица се преполни со пациенти, а матичните лекари реферираат до Центарот за јавно здравје со бројка секој вторник. Најпогодени годинава се најмалите, како и повозрасните лица. Во однос на минатата сезона, кога биле регистрирани 386 заболени на ниво на Македонија, постои зголемување на бројот на заболените во шестата недела за 7,7 пати. На ниво на Македонија бројката на регистрирани пациенти со грип е речиси 3000. Најголем број заболени, 1650, се пријавени во најголемата возрасна група од 15 до 64 години, а кај децата на возраст од 5 до 14 има 327 случаи. Оваа година најголем број на заболени лица се пријавени во подрачјето на Центарот за јавно здравје Битола, а највисока инциденција на жителите регистрирана на подрачјето на подрачна единица Дебар. Досега во сезоната 2017-2018 вкупниот број на пријавени случаи со заболување на слична грип изнесува околу 9000. Регистрираниот број на случаи е за четири пати помал споредбено со истиот период од минатата сезона, кога имало рекордни 33.883 заболени. Денес не успеавме да добиеме информација дали на инфективно одделение во Струмичката болница веќе има хоспитализирано пациенти од грип.